Се одржа продолжение на 43-тата седница на Советот на општина Тетово. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и овој пат ја напуштија седницата, со образложение дека градоначалникот Теута Арифи не одговара на нивните прашања упатени до неа и не присуствува на седниците на Советот. А ние се договориме прошлата седница да се каже на градоначалникот Теута Арифи на оваа седница наредна да каже како и зошто го потпишала договорот во Тирана, во Албанија, и вие дадовте збор дека ќе се пренесе, и на оваа седница градоначалникот госпоѓа Теута Арифи не е овде, и ние како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ бараме одговор, и усмен и писмен, во моментот. Вие баравте за наредна седница, а ова е иста седница. Тоа наредна ќе биде сигурно. Претседателе, оваа седница не е наредна седница, значи иста седница, али во рок од 5 дена, можеше за пола сат, а во рок од 5 дена, како може госпоѓа Теута Арифи да не може да дојде овдека да ни даде одговор за тоа што ние бараме како советничка група и имавме право. И би замолил, ако вие немате одговор, ние како советничка група ќе напуштиме седницата поради револтот на градоначалникот Теута Арифи, поради ова што го прави и како градоначалник против нас советниците, поготово од ВМРО-ДПМНЕ и против целиот совет овде во општина Тетово. На неколкуте последни седници на Советот, од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ бараа присуство на градоначалникот Арифи, за да им одговори на прашања кои се од интерес на граѓаните, а се од нејзина надлежност. Одговор на прашањата и оваа седница нема.